Рано откривање на пожарите и нивно движење за превенција и справување со катастрофи и создавање деловен екосистем како интегриран систем БИИН се двата проекта кои преку програмата за прекогранична соработка со Грција во Струмица ќе ги спроведува Центарот за развој на Југоисточниот плански регион. Министерот за локална самоуправа Горан Милевски ги потпиша договорите за кофинансирање на 10 од вкупно 22 проекти по вториот повик од програмата во вкупна вредност од 7,6 милиони евра. За двата на Центарот за Југоисточен плански регион предвидени се околу 2,3 милиони евра. Министерот Милевски истакна дека во вториот јавен повик проектите се однесуваат на три приоритетни области, како што се развојот на локалната економија, превенција и заштита од природни катастрофи и на природното и културното наследство. Најголемиот број од проектите се за поддршка на локалниот економски развој преку искористувањето на природните и на културните вредности во регионот. Преку искористување на сопствените предности во областа на туризмот се отвораат нови работни места, се поддржуваат малите бизниси преку промоција и продажба на домашните производи. Првите 10 проекти ќе се имплементираат во Битола, во Неготино, во Кончево, Струмица, во Градско, во целиот пограничен регион. Министерството за локална самоуправа, како координатор на ИПА програмата за прекогранична соработка, е ваш партнер преку обезбедување на неопходните 15% што ги побарува Европската Унија, додаде министерот за локална самоуправа. Министерството целосно ја дигитализираше постапката за спроведување на програмата за прекогранична соработка со Грција, со што, како што велат надлежните, се обезбедува транспарентност и отчетност во трошењето на јавните средства, како и поголема ефикасност, што е во интерес на Министерството и на корисниците на средствата. Во вториот програмски период, преку ИПА програмата за прекогранична соработка со Грција, одобрени се 62 проекти, од кои повеќето од првиот повик веќе се имплементирани.